kluba imam zbor i življava u našoj pjaci. Dobro, je nekto da se osam ako inako nešto. To je pravi raznovitnost, ali ja se kod tušte kubava. I ne je to poradi pričnjata deka, ja si kod nje siromašin i ne imam dovoljno zboroj. Но поради тоа што секогаш сме поотворени кон туѓото, толку што го цениме нашето. Со сатирична представа која за цел имаше да ги укаже грешките во говорењето на македонскиот јазик. Ораторската секција од Горната гимназија со свој настап го започна славењето на јубилеот 75 години настава на македонски литературен јазик, бидејќи токму тука пред 75 години. Во гимназијата Јосип Броз Тито во Битола се одржал првиот час по македонски јазик. Ке имаме ораторски настап, именуван како женски муабети во Горната гимназија. Целта е да се симулира една школска ситуација за да се долови во овој современ социо-обштествен, а дури јазичен, но лингвистички дискурс, една карикирана, но и поучна ситуација во која што целта ни е да нагласиме како, зошто и каде грешиме во јазикот, се со цел преку една така хумористично-сатирична димензија да укажеме на грешките во кои што сите ќе се доловиме, и учениците, и ние професорите, па и сите присутни тука. Професорката Петровска додава дека успешно се носат со предизвиците кои ги носи современиот начин на живот, а при тоа да се негува македонскиот јазик. Барем ние како професионалци, професорите по македонски јазик и литература, тврдам и сигурна сум всушност дека сме и затоа таму да поучиме и да укажеме на грешките, пред се да го негуваме литературниот дискурс и да кажеме како всушност треба да се негува и ортоепијата и ортографијата. На овој настан се пеа и македонски песни. Гимназијата Јосип Броз Тито од Битола е една од најстарите образовни институции на просторите на Република Македонија, со големо реноме и почит. Таа е првата гимназија во ослободена Македонија, во која на 6. февруари 1945 година почнува да се изведува настава на македонски јазик, во период кога се уште траеле борбите во Втората светска војна. Секоја година во училиштето настава посетуваат околу 800 ученици. Предходното име на гимназијата било Гоце Делчев, но во 1952 година, со одлука на наставничкиот совет, името е променето во Јосип Броз Тито, а тоа име го носи и денес. Кулбаша звучи таму, ќе имаш основа за понатаму. Само знаеш, убо организирај си го времето и ќе стигнеш. Тој не сумљај, ходи таму. Мислите да е се сомнева, така? Мори, мислиш мене, гајле ми е. Сега, стојам јас тука пред вас и укажувам на грешките како јас да не ги правам. Многу пати самата е самозван во грешки и мило ми е што надевно успеам да се поправам.